Во рано наутро ќе гледате, 8 март меѓународниот ден на жената, го одбележуваме преку повеќе содржини, а со нашиот гостин Снежана Санева, координатор за еднакви можности на Општина Штип, преку разговор ќе ставиме акцент на овој голем ден за жените. Наш предлог рецепт за 8-мартовскиот ден е домашни крофни, кој е начинот на подготовка, ќе дознаете од нас. Во рубриката Здравие ви презентираме неколку народни лекови кои се приготвуваат од билки кои ни ги дала природата. Дали од солунска глава може да се види солун? Одговорот го имаме ние. Гледајте неточно во 8 на Канал Плус Телевизија.